Почитувани, власта не покажува намера да се вразуми и да ги слушне повиците на граѓаните, на кои им е доста од незиното безобразно луксузирање и градење споменици. Во центарот на Скопје, кој веќе наликува на голема игротека, се најавува поставување три нови споменици, кои ќе потполнат сликата. Овој пат, во смешен обид да го избегне гневот на граѓаните за безумното трошење на народни пари, власта ги представува како донатори, скулпторите кои веќе изработуваа споменици за мегаломанскиот проект Скопје 2014. Тоа се истите оние инстант уметници за кои никој не беше слушнал додека ВМРО ДПМН не дојде на власт. Откако власта им додели милионски евра за хонорари на овие режимски градители, сега тие имаат дрскоста да се представат како донатори и мецени кои тргнуваат во исполнување на нивната мисија центарот на Скопје да го направат невиден циркус. Притоа власта не објаснува каква ќе биде нивната донација. Дали тие го подаруваат само нивниот уметнички труд или ќе нарачат и бронзата за спомениците? Дали ќе учествуваат во изградбата на постаментите и кој ќе го плати леењето на овие споменици? Станува јасно дека власта целосно го изгуби контактот со реалноста. Во време на незапамтена економска и социјална криза, кога половина од граѓаните на Македонија се борат да преживеат, продолжува луксузот на власта кој натаму троши милиони за непотребни споменици, фасади и рекламни кампањи. СДСМ уште еднаш ја повикува власта да се вразуми да престане со силување на собствениот народ. Парите што се трошат за споменици можат да им помогнат на илјадници македонски семејства да преживеат. Ако власт има барем малку грижа за граѓаните кои ја донесоа на власт, веднаш ќе ги запре сите непродуктивни трошоци и парите ќе ги насочи во санирање на последиците од оваа незапамтена криза. Но сакаме да ги предупредиме учесниците на овој криминален проект. Грабежот кој сега непречено го прават, ако им го возможуваат полугите на власта, еден ден целосно ќе биде разоткриен и секој кој се вмешал во тој криминал ќе биде соочен со правдата. Благодарам, поведете евентуално прашање. На седницата на законот бронители во комисијата за труд и социјала, дали постои зборувате за текстовите и спиновите од кои што излегува? Вака ќе ви кажам, јас го читав тоа утрово и можам да ви кажам како подпредседател на партијата дека апсолутно не постои никаква разногласие, дека тезите и спиновите кои што доаѓаат очигледно од кујната на ПМВДПМ се неточни. Игор Ивановски како координатор на претендичката група апсолутно успешно се врши работата. Јас можам да судам бидејќи сум прв мандат пратеник, но имајќи го предвид ставовите на другите пратеници, претпоставувам дека е веројатно најдобриот координатор што го имала СДСМ до сега. И во име на руководството на партијата ви кажувам дека Игор Ивановски е несомнено шеф на пратеничката група и ние имаме апсолутна поддршка за него и за тоа како ја координира самата пратеничка група. Благодарам.